Сол, песок и со подготвена механизација располага јавното претпријатие Стипион за ниските температури и снег во претстојната зимска сезона. Одржавме координативен состанок со надлежните институции во врска со подготвеноста за зимската сезона. Јавното претпријатие Стипион ги изврши сите потребни подготовки за зимското одржување. Нашата механизација е исправна и навремено сервисирана и подготвена за интервенција. Исто така имаме ангажирано дополнително помошна механизација ако има потреба од тоа. Имаме набавено доволни количини на абразивни материјали, на сол и на песок. Имаме формирани екипи за дежурства на реакција. Имаме утврдено улици и критични места со приоритетна интервенција. Во приоритетите спаѓаат сите влезови на градот, сите пристапи до клиничката болница, сите улици во централното градско подрачје и булеварите. Оваа зима пристигна порано, што за метеоролозите не е изненадување. Студот е вообичаен за овој период од годината. Обично ноември месец секогаш сме имале таа температурна инверзија, кога во котлините и во пониските подрачја имаме пониски утрински температури, на повисоките места температурата дневна е повисока. Не е ништо невообичаено за овој период од годината. Согласно метеоролошките прогнози, јавното претпријатие Стипион е подготвено експресно да реагира во било кои услови и било на кој терен. Во секој случај, ние сме подготвени да интервенираме во секои временски неприлики, да се надеваме дека нема да имаме посериозни проблеми.